Секако дека тендерот го спроведува јавното предпријатие паркиралишта од Струмица, со обезбедена финансиска дотација од страна на Обштината, благодарение на советниците на во Советот на Обштина Струмица, издвојуваме 400.000 денари со ДДВ. Зошто? Затоа што сметам дека сепак треба да го запазиме новогодишниот дух и да имаме некаква светла точка за граѓаните на Струмица и жителите со сите населени места. Местото кое што ги спојува сите граѓани на општина Струмица е секако градскиот струмички плоштад, каде што практично сите поминуваме неколку пати во неделата и затоа остануваме на ставот да го украсиме само тој дел, со тоа што повторно ќе биде тука Божикниот базар, со најразновидни настани за најмладите, за повозрасните, со афтерворк забавите кои што ги правевме и минатата година, и сметам дека навистина им треба тоа на струмичани. Ќе имаат навистина убаво каче на градскиот плоштад, кое што ќе биде соодветно украсено, а при тоа ќе ги запазиме препораките за заштеда на електрична енергија. Ќе најдете ли и други средства на финансирање за збогатување на новогодишниот? Јас сум градоначалник кој што секогаш наоѓа начин за одредени работи и убеден сум, веќе разговарам со неколку приватни компании кои што се спремни да помогнат дополнително да го осветлиме градот повеќе. Зборувам за плоштадот. И кога може да очекуваме со оглед дека декември си тече? Во моментот поминуваат роковите за жалба, така да очекувам наредна недела ќе почнеме со украсувањето. Поставувањето на кукичките ќе може на почетокот на следна недела да го очекуваме на градскиот плоштад. Фала. Благодарам. Ми.